Кој беше побесен како дете? Многу бевме мирни двајцата. Да, во нашата фамилија само таа и јас сме мирните. Како дојде до идејата камбек на Глумците пеат? По заминувањето кога почина Марин, мислам дека најсуштинско беше кога на комеморацијата Маја збореше, сестра ми, во еден момент рече: „Ни ги остави во аманет Глумците пеат да ги вратиме“, го дигна погледот и рече: „И ќе ги вратиме.“ Дали сметаш дека манифестацијата овој пат е многу подобра од таа што ја организираше големиот актер Марин Бабиќ? Не можеше потерсене прашање да ми постави. Традиционалниот пристап на Глумците пеат е многу поблизок до моето срце, но новите времиња бараат нови приоди за нови генерации. Ама имаме задржано многу од традиционалните работи. Да. Кои беа почетоците на Огни? Не, ја му ги памтам неговите почетоци по дома. Тоа мораше, Глуматаше па тоа беше под влијание од грчка митологија, церемонијал мајстор да има Ама ете, тоа се на семејни собири, така. Така е. Знаеш дека вистина. На 11 почнав во телевизија, а на 14 почнав во театарот во Прилеп, да. Така да, почетоците му се баш кога беше многу мал. Дали имаш некое класично дело? Од страна на оперска арија или слично? Да, да. Оперските арии кои што ми ги давале професорите на Факултетот за музичка уметност, кога сакав да студирам опера, Resta in pace, idolo mio или пак O Isis und Osiris.